По 36 новорегистрирани од COVID-19 во Струмица, епидемиолозите и лекарите алармираат дека Македонија е влезена во нов бран на ширење на заразата, пред се поради мутации на вирусот, но и поради непочитување на пропишаните мерки. Министерот за здравство Венко Филипче не ја исклучи можноста дека и во земјава ќе се воведат поостри мерки, но според него засега нема индиции за такво нешто. Додека Македонија се воздржува од дополнителни забрани и затворања, здравствените власти во соседна Србија предложуваат локдаун. Во последното обраќање на директорот на Гевгелиската болница, Митко Крджев, најавува дека новорегистрираните позитивни случаи на COVID-19, но и мутираните соеви, ќе продолжат да се шират ако граѓаните не ги почитуваат мерките. Со што тенденцијата на намалување е замената сега со тенденција на известно покачување на бројот на новозаболени, а последователно, консеквентно на тоа и бројот на изголемен бројот на хоспитализирани лица, како и лица на дневен третман. Според последните податоци од Министерството за здравство на инфективните оддели во Скопје и во болниците на земјава, денеска се лекуваат 750 болни од COVID-19. Од нив 307 лица се на инфективните оддели во главниот град, додека 443 пациенти се лекуваат во COVID-центрите на земјава. Вкупната бројка на заразени во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 103.746.000, а бројката на оздравени пациенти е 91.000. Починати се 3.151 пациент, а бројот на активни случаи заклучно со вчера изнесува 8.720.